сцена, филм, слика, песна, поезија, проза, уметник, многу уметности. Разликата помеѓу уметноста и животот е тоа што уметноста е поднослива. Подносливата леснотија на постоењето на уметникот. Стартува Арт клуб на Универзитетското радио Студент FM 92,9. Започнува новото издание на емисијата Арт клуб на фреквенцијата на Универзитетското радио Студент FM 92,9. И оваа недела зборуваме за уметноста и уметничката приказна создадена на штиците што живот значат. Ваш водител во наредните 40 на минути ќе биде Христина Јордјевска. Слушајте Арт клуб со Христина Јордјевска. Денес во емисијата Арт клуб ни гостува актерот и режисер Георгиј Олевски. Георгиј Олевски по дипломирањето на Факултетот за драмски уметности имал статус на слободен уметник, за подоцна да стане член на Драмскиот театар во Скопје. Денес е дел од ансамблот на Македонскиот народен театар. 3 години води класа по актерска игра на Филмската академија Истрам. Георгиј Олевски е основач на Театарот Квартет и председател на управниот одбор и актуелен селектор на драмската програма на интернационалниот фестивал Ухридско лето. Останете на фреквенцијата на Универзитетското радио Студент FM 92,9 за да го слушнете електроенцефалографот за сите ликови што ги создал изминативе 3 децени. Останете да го слушнете Георгиј Олевски. Арт клуб на Студент FM 92,9. Денес во емисијата Арт клуб зборуваме за уметничката приказна на Георгиј Олевски. Георгиј, добро дојдовте во студиото на Студент FM. Добре најдов. Георгиј, дали со улогата на нечистиот Тошо, која толкувавте уште во прво одделение, дали ова улога беше присудна за вашата пределба кон глумата и театарот? Ги имате податоците, дефинитивно. Па мислам дека не, бидејќи пресудниот миг за да се бавам со оваа професија не можам да го пронајдам во улогите, туку улогите ги гледам само како последица на потребата да се биде на сцена. Нечистиот Тошо беше првата улога што ја играв, прво одделение во основно училиште Гоце Делчев во Битола. И тоа беше првата возбуда во која што влегов во креирање на одреден лик на сцена. Се разбира, во тоа време како 7-годишно детуле не ни знаев што значи креирање на лик, но знаев дека е многу интересно, многу возбудливо, бев многу среќен и знаев дека тоа ќе биде мојата идна професија. Вие сте еден од ретките актери кои биле дел од професионалниот театар, а тоа е Битолскиот, уште пред да се запишете на Факултетот за драмски уметности. Какви спомени носите од Битолскиот народен театар? Прекрасни, најубави. Би рекол дека целото моје детство всушност беше врзано токму за Битолскиот народен театар. Роден сум во куќа која што се наоѓа веднаш зад театарот. И постојано театарот ми беше постојана слика од самото моје раѓање. Но во театарот влегов кога бев 10 години и до моето запишување на Факултет за драмски уметности, мислам дека се вкупните мигови на моето существување, всушност сум ги прошол токму во тој театар. Еден прекрасен, значи пред да се сруши тој Битолски народен театар. Тоа е стара зграда во барок стил, со италијанска сцена, ложи, со црвен плиш. Беше навистина феноменално и само со самото влегување во театарот го имаше тој мирис, некој помешан мирис помеѓу, да речеме, нечист плиш и мастикс. Мастиксот е она средство со кое што се лепат мустаките и брадите и се разбира пречекувањето, секое влегување во Народниот театар Битола беше со кемал кој што беше на врата и кој што ги пушташе или не ги пушташе луѓето да влезат во театрот, ама бидејќи уште од малечок ја станав дел од таа екипа, ме смета за син, внук, за детето што игра во сите представи, за Ѓорги кој што е постојано во театар. Од школа одев директно во театар, понекогаш и не одев на школа, така што ете некако сите мириси и помисли и вкусови некако се ми е врзани, и ликови, врзано ми е токму за Битолскиот народен театар, играњето во представите, седењето во бифето со постарите актери кои што некако за мене беа како богови. И така некако, да. А колку тоа искуство ви помогна подоцна на факултетот за драмски уметности? Па не знам дали ми помогна или не, но некако го продолжив, едноставно само го продолжив мојот начин на живење. Пак во Битола бев и во член на Книжевна младина на Македонија, каде што пишував поезија, рецитирав поезија. Исто така бев член во групата во Пионерски дом, рецитаторска група во Пионерскиот дом Трајче Магловски. И сите приредби што ги организираше градот, бев дел и од приредбите, па дружењето со хорот Стив Наумов и една голема група на деца од 20-тина души, би рекол, во континуитет бевме исто во голема дружба. Дел од нив влегоа во театарот заедно со мене. Јас веќе бев член на Народниот театар од Битола, играв во многу представи. И некако тој начин на живење веќе беше определба, и кога дојдов на факултетот за драмски уметности во Скопје, всушност некако тој начин на живење се продолжи, со тоа што веќе влегов во едни сериозни години, каде што впивав како сунгер, учејки од големите професори, луѓе кои што ми го дадоа системот на професионално работење во оваа сфера, така што да, едноставно само се продолжи начинот на живење. Што за време на вашето студирање бевте дел од Бушавата азбука, серија со која многу генерации порасна и се уште растат. Што представува за вас Бушавата азбука и дали сметате дека во телевизискиот етер треба повторно да се создаде една ваква култна серија? Па Бушава азбука беше играрија. Самиот концепт за создавање на таква ТВ серија е феноменален. Во тоа време улицата Сезам одеше и во претходните години како дел од емисии кои што ја анимираат таа помлада публика и се и едукативни, но и забавни. И ова Бушава азбука некако, ние бевме уште прва година на факултет за драмски уметности, само што завршивме прва година факултет за драмски уметности, и како награда за добро завршената прва година на факултетот ги добивме улогите во Бушава азбука и се сретнавме со великаните на македонскиот театар, филм и телевизија во тоа време. И убаво беше, многу и игриво, би рекол. Беше прекрасно, бидејќи се дружевме од класата Сенко, Дац, Софија, Светле, Раде Рожаров. Бевме една швркната екипа на млади актери, кои што беа навистина срдечно прифатени од постарите колеги. Ненад Стојановски, Кирил Ристовски, Синоличка, таа беше на академија заедно со нас, таа беше една година постара. Сашо Чамински, Гоце, многу Мими Таневска. Сега ќе почнам да ги редам, сите почнуваат некако да евоцирам спомени и емоциите се само се потенцираат некако. Да, убав период, многу убав. И мислам дека таков видна серија, мега серија во овој момент било која македонска продукција едноставно нема снага. Невозможно е да се направи. И сметам дека уште Бушава азбука и покрај пионерските компјутерски анимации, се уште мислам дека може да се извршува својата функција, се уште македонските дечиња ги учат првите букви или се описменува токму со Бушавата азбука, и мислам дека не треба да се менува. Тоа си е направено, тоа е така како што е на се уште е би можела да биде актуелна, треба да се прави нешто ново, нешто различно, но бар да го има критериумот кој што го има поставено Бушавата азбука. Освен во Бушавата азбука, со професорот Слободан Унковски соработувавте и во представата Ништо без Трифолио, каде за прв пат застанавте на штиците што живот значат на сцената на вашиот матичен Македонски народен театар со толкување на ликот на Пинус. Дали ви беше предизвик во тоа време што бевте дел од една ваква представа и каде глумевте со една одлична актерска екипа? И па како не, се разбира, да. И меѓу другото и тоа што таа представа беше премиерно изведена на Ухридско лето, во предворието на Света Софија. Сеќавам дека има два моменти вака кои што се клучни. Едниот момент беше тоа што кога влегов на проби, еден месец јас всушност дури само го читав мојот текст и воопшто не проговорував, не разговарав со актерите, некако имав преголемо почитување, ми беше страв. Ми беше страв да не погрешам нешто. Така бев доста здрвен, доста згрчен и во еден момент Унко само на проба ме погледна и со поглед ме праша: ајде, кога ќе почнеш? И веќе другиот ден јас бев спремен да се втурнам во, да се џапнам во ладна вода или да се втурнам во нијагарините водопади и возбудата на комуникација со моите колеги. Навистина преубаво. И тој период е исто многу значаен и важен, затоа што некако со голема улога во Македонскиот народен театар, со феноменална екипа, ја почнав мојата професионална кариера театарска и сум навистина пресреќен. Вториот момент е тремата што ја имав на премиерната изведба во Охрид. Обично кога доаѓа премиера, не знам дали постои актер кој што нема трема, но јас имам многу трема и тремата ја разбивам на различни начини. На таа представа се сеќавам дека влегов во супермаркет и купив чоколади за сите учесници во проектот, ги делев пред премиерата со голема возбуда и видоа дека сум многу истремиран. Едноставно адреналинот е толку многу висок и толку многу е силен, што имаш чувство дека срцето ќе ти излета. И пред да излетам на сцена, само си реков: Господе Боже, некако да не ми прсне срцето, толку бев возбуден, но првите чекори и веќе се беше во ред. Во 1996 година Ѓурѓе ја основавте неформалната театарска група Квартет, која во 2007 година е реформирана како културен центар Квартет. Од каде идејата да ја создадете Квартет? Па до таа 96 година навистина имаше една декада во феноменална игра на театарските штици, снимање филмови и така натаму, но бев претежно во Македонија. И 93 година заминав на студии во Лондон и веднаш после тоа, како последица на тој период, добив покана во Америка од пријателите од Лондон, што ги запознав, американци. Отидов таму на краток студиски престој и таа пуста Америка отвара различни визии и различни интенции како би требало да се продолжи понатаму. И на едната и на другата школа земав часови по режија и по драматургија. И некако почнав да го гледам театарот од некој сосема различен агол. И кога се вратив од Америка, веднаш почнав со преведување на Хайнер Милер, на Квартет. И бидејќи германската драматургија и германскиот театар, навистина сметам и се уште, и низ вековите, се еден од најсилните форми кои што ја го нуди таа театарска култура. И така го оформив театарот Квартет, токму со представата Квартет, што беше некако целосно покриена и продукцијски, и како режија, и игра во самата представа. Има феноменални... Заедно со Синуличка Трпкава. Да, само што ќе ја споменев, има феноменални соработници. Синуличка Трпкова, која што ми е главен партнер и ми беше партнер во на таа декада во која што играв предходно, бидејќи сме играле во многу представи заедно како партнери, меѓу другото и во Ништо без Трифолио ми беше партнерка. И Кери Кренаре Невзати, тоа беше нејзина прва кореографија и се обидовме да направиме една представа која што нема да подсеќа на ниту една театарска форма што до тогаш беше создадена во Македонија, туку направивме една представа која што ги даваше некако првите знаци на постмодерната во Македонија, во театарот. И ете, да. Тоа беше со Квартет и се уште го користам Квартет, културниот центар Квартет, како место каде што се обидувам лабораториски да го гледам театарот во вид на истражување на нови форми, нови пристапи, различен код на однесување, театарско и естетско се разбира. Така што ете, од тогаш до сега се уште ме нема напуштено волјата и желбата да се втурнувам во различни возбуди. По пауза од 5 години, во 2006 година се вративте на сцената на Македонскиот народен театар со представата Безимени, работена според Електра од Софокле во режија на режисирката од Грција Елени Буза. Ѓурѓе, дали вие како актер ја доживувате античката драма како предизвик? Се разбира, да, античката драма е секогаш голем предизвик. Не мислам дека некако порано е таа безименијата. Да, мислам дека е неколку години порано, ама не важно. Да, таму го играв Егист или Ајгист во исто така прекрасна екипа, Звезда Ангеловска, Искра Ветерова, Ана Костовска, Доксе, на Димитрие Доксевски. Една интересна мала представа, се играше на малата сцена на МНТ, Македонскиот народен театар. И античката драма е секогаш голема возбуда, меѓу другото заради тоа што ние сме од ова тло. Од тлото каде што се создавале големите антички драми, Еврипид, Есхил или Ајсхил, играни се нивните драми токму на овие простори. Ние ги имаме Охридскиот антички театар, каде што секоја година Ухридско лето се отвара од 2001 година наваму, каде што можат 4000 гледачи да ги гледаат представите. Имаме Хераклеја Линкенстис во Битола, имаме Скупи во Скопје, имаме Стоби во близина на Велес. Тоа се антички театри каде што моите колеги, актерите, пред 2, 3, 4, 5000 години исто така, можеби на Котурни, ги изведувале стиховите на големите антички драмски писатели, кои што на некој начин ја почнуваат западноевропската цивилизација или кодексот на однесување на овој вид на дел од светот. И да се играат големите ликови како што е Ојдип или како што е Ајгист. Сега имавме во Македонскиот народен театар една изведба на Електра, која што е навистина феноменална во едно современо руво, но каде што е без текст, тоа е авторски текст кој што Жолдак го има напишано, но независно самата енергија и суштината на големите трагичари или драматичари излегува и во овој момент, така што да, се разбира, секогаш во секое време е предизвик и секогаш сум со голема насмевка на лицето која ќе ми се спомене дека можеби би можел да играм или ќе играм во дел од големите драмски текстови на големите драматичари. За својата 20 годишна кариера одлучивте да направите авторски проект, тоа е монодрамата Електроенцефалограм, каде игравте 11 улоги од представи на Бекет, Шекспир, Милер, Плевнеш, Крле и многу други автори. Јорѓе, дали актерот ја расцепува својата личност позамувајќи живот на лековите што ги толкува и каква е психичката состојба на еден актер? Па, ова е, како да речам, прашање кое што неминовно треба да му се постави на секој актер и кој знае дали ќе уме да одговори на прашањето. Но таа електроенцефалограм дојде како последица на еден навистина голем период на играње на силни големи роли во мојот живот и во мојот театарски живот и во мојата кариера. Но баш вчера го гледав Чепреганов, доктор професор Чепреганов зборуваше токму за тоа како работи човековиот мозок. Се сеќавам на тие моменти кога отидов кај него во ординација, бидејќи нешто ми чукаше во главата, морам да признам. Еве така ја создадов да електроенцефалограм, нешто чука, нешто боли, мислиш дека полудуваш, мислиш дека нешто не е во ред и дека мора да се јавиш на лекар, бидејќи тоа во тоа главата нешто ечи, нешто вика, нешто се дере, нешто те вознемирува. И данас совет на мојата сопруга, отидов во кај Чепреганов да ми прегледа, рече дека немам ништо посебно во главата, се шегувам. Рече дека сум чист, дека немам болест никаква, но дека тоа е некаква состојба духовна која што треба некако да се изфилтрира. И се разбира како може да изфилтрира актер состојба на немир во својот мозок, ако не е тоа правење на представа. Јас така ја направив електроенцефалограм, ги повикав големите силни ликови кои што ме вознемируваа, кои што ноќе ме будеа во сон. Им ја понудив сцената, им го понудив моето тело да се борат за него. И така излезе сат и 15 минутна представа, каде што ликовите како што се Естрагон, Хамлет, Калигула, Митре од Парите со тепувачка и така наваму и така натаму, се обидоа да направат една естетска бравура која што на некој начин катарзично ме ослободи од чукањето во главата и од болката. А каква е психичката состојба на еден актер? Па ете таква. Таква? Неразбирлива или? Па актерот не функционира по пат на рацио. Актерот функционира по пат на органичност. Главно средство на работа е емоцијата, не е рациото. Ако гледачот дојде во гледалиште и ако види еден исклучително рационален актер кој што нема никаква возбуда, кој што нема да ги покрене сите емоции и сите нелогичности во мислата и во срцето на гледачот, тоа ќе биде досаден и не мора да ја работи таа работа. Но доколку актерот успее со својата алогичност и успее со својата органичност, со своите емоции да продре длабоко во срцето на гледачот и доколку на тој начин влезе во рациото на гледачот и ја промени сликата или гледањето на одредена тема или на одреден принцип на мислење и потполно го промени, тоа што функцијата на актерот или функцијата на театарот има смисол. Доколку гледачот не се расплачи, доколку гледачот не затрепери, доколку гледачот не поцрвени од возбуда од она што го гледа, па макар и се изнервирал, тогаш актерот не си ја обавува работата како што треба. Но за да го направи тоа, актерот мора во целокупното негово бивствување да верува во самата идеја на тоа што прави, да ги покрене сите сцили и харибди од својата внатрешност, од своето срце, од својот ум, да го преточи тоа во некаков систем на бомба, која што ќе биде испратена до гледачот и така да влезат во одредена фузија, да живеат заедно во таа темнина, која што ќе ги спои како едно, за после представата актерот да го извади шминката, да се замине во своето, да речеме, непостоење, а гледачот да се замине со чувството и со мислата дека нешто големо му се случило и тоа ќе мора да го запамети целиот свој живот. Ова е одлично објаснување за каква е психичката состојба на еден актер. Ѓорѓе, своето актерско мајсторство, како што кажавте, го усовршувавте во Велика Британија и Соединетите Американски држави, како и Салцбург, Сеул, Авилон и така натаму. Учествувавте на фестивали во Кајро, Њујорк, Москва, Истанбул, Краков, Љубљана, Белград, Софија и нешто многу други места. Какво искуство носите од странство и дали сметате дека уметноста повеќе се почитува надвор од границите на Македонија? Па, уметноста се почитува во принцип и во Македонија и надвор од Македонија. Актерот е патник-намерник. Секогаш со куферот во рака и секогаш во некој хотел, добар, лош, некогаш во исклучително лоши хотели, некогаш во хотели кои што ние не би можеле да си ги платиме со своји собствени средства. Играме на сцени малечки, со гледачи од 50 луѓе, играме на сцени големи со 4000 гледачи. Така што секој излегување вон Македонија е големо искуство. Најчесто имам среќа да учествувам во представи кои што, или да создавам представи кои што има добар импакт со интернационалната публика, интернационалната театарска публика. Затоа што она што го имаме како фестивалска публика е едно, а репертуарна публика или публика која што се доаѓа да гледа представи е еден вид на друг вид на публика. Онаа фестивалската публика има малку е по, како да речам, поподготвена да гледа големи дела. Например, фестивалската публика, сите што се во гледалиштето, го имаат прочитано најчесто делото кое што се изведува. Значи, знаат која е приказната на Хамлет, само доаѓаат да видат како е тоа изведено. Тоа е фестивалската публика, додека репертуарната публика си е публика која што доаѓа од една страна понеподготвена, ама пак од друга страна е многу поголемо чувството дека мора да ја освоиш токму таа публика. Но, бидејќи зборуваме за интернационалната публика, секогаш сум имал преубаво чувство кога играм пред интернационална публика, бидејќи представите, она естетиката која што ја нудам, многу сум радознал како токму таа публика ќе ја прими одредената представа. Така што играњето на сцените, ги споменавте многуте градови низ целиот свет, ме прават само посреќен, по богат во моето искуство и посмирен, бидејќи со секое настапување уште еднаш се потврдува дека македонскиот театар е силен театар, македонскиот театар може феноменално да комуницира со интернационалната публика, дека имаме идеја и имаме силна уметничка мисла која што може да се поврзи со интернационалната публика. Го шириме македонскиот јазик, македонската култура, стапуваме, влегуваме во линкот кој што не поврзува, кој што не прави да бидеме граѓани на светот и имали поубаво чувство од тоа. Се согласувам. Како што кажавте, освен како дел од сцената, одлучивте да бидете и од другата страна во улогата на режисер. Започнавте со Квартет, потоа следаше Фауст и уште многу други дела. Каде режисерот Јолевски го сместува актерот во своето дело? Па, некогаш се наоѓа, некогаш не се наоѓа. Некогаш играм во представите што ги режирам, некогаш не. Да речеме, моите последните две искуства не играв во представите што ги режирав. Тоа беше представата, значи покрај овие две представи работев и една преизведба на Маја Стевановиќ, Децата на Лилит, да, во Универзална сала, па имаше тука ЕГ, исто така мој проект каде што исто така играм. Една феноменална представа која што ја одигравме со Звезда Ангеловска во музеот на Достоевски во Бели театар, таму беше и премиерата. Или пак представата е представи каде што не сум играл, а сум ги режирал, е представата Сара Кейн, Психоза 448, каде играат двајца мои бивши студенти, Никола Ацески и Александар Георгиевски, да. Или пак представата што ја режирав во Театарот Комесаржевска, Санкт Петербург. Тоа беше Сината соба на Дейвид Хеар, или на руски беше, не беше преведено како Сината соба, туку Карусель љубви. Инаку Театарот Комесаржевска е еден од најголемите театри во Санкт Петербург. Е на Италијанска улица, веднаш на Невски проспект, феноменални актери, и тоа ми беше вака прва режија која што е со актери кои што не го знаат македонскиот јазик, но возбуда е во секој случај. И критиката таму беше одлична за представа. Беше совршено, да. Беше навистина прекрасно, многу сум среќен дека проаѓам различни погледи на театарот. Некогаш од едната страна, некогаш од другата страна, но пак е едно. Пак е врзано со некаква илузија, со магија, врзано е со некакви приказни, некакви раскажувања, со обиди да се осветли, озвучи, изведе одредена приказна и која што ќе биде пренесена на одредена публика. Најс! Да. Како што кажавте, во продукција на Универзална сала режиравте Децата на Лилит, која беше всушност реплика на настаните од 2001 година. Ѓурѓе, колку театарот треба да биде олицетворение на општествените проблеми? Па театарот најчесто се бави со системот во кој што живееме. Најчесто театарот коментира, ги спомнавте античките драматичари, па со што се бават тие, ако не со системот? Ако не се бават со нуспојавите на тој систем што ги произведува, со големите идеи како да се променат нештата кои што не чинат. Има различни режисери во историјата на театарот кои се бавеле токму со политички театар без преседан, како што е Брехт. Тој удира како чекан со својата естетика и во лице ги кажува нештата онакви какви што се. Или пак Владслав Хавел, кој што подоцна стане и председател на Чешка, но со неговите дела, или Славомир Мрожек, зборуваме како автори, или пак да не одиме подалеку во Македонија, Војдан Чернодрински се бави токму со политички театар, затоа што после неговите представи публиката или дел од публиката веднаш се запишува и заминува со четите во планина да се бори против аскерот. Та поголема сила, би рекол, од театарот нема. Не со присила да се замине со пушка во рака, да се бори за одредена идеја, туку со збор и со емоција, да се стигне повторно до срцето на гледачот и од тука, од седиште, да се замине во планина, па не постои поголема сила што треба да се валоризира. Но да, театарот исклучително се бави со светот во кој што живееме. Или ако земете комедија дел арте, или дури тој народен театар, исто така се бави со нешта кои што едноставно театарот црпи и не постои друг извор освен животот или освен она што е вон сцената, на улица. Театарот едноставно е како сунгер, како шмукач, како првосмукалка на идеи исцрпени од реалноста, преточени во театарска естетика и директно зборува за животот или за светот во кој што живее. Имате остварено над 20 улоги на филм и телевизија. Ќе споменам неколку: Викенд на мртовци, Тетовирање, Ангели и Утпат, ТВ филмот Имигранти, како и многу телевизиски серии. Глумавте во филмот Тајната книга на режисерот Владо Цветановски, а толкувавте улогата на непознатиот. Ликот кој немаше текст, односно немаше ниту емоција, туку само еден остар поглед. Какви спомени носите со соработката со професорот Владо Цветановски и со духот кој го толкувавте во овој филм Тајната книга? Па, еве, во четврток Андреј Цветановски, синот на Владе Цветановски, во четврток на Факултет за драмски уметности и во петок во 20 часот и 30 минути ќе го прикажува документарецот направен за Владе Цветановски. Животишто. Животиште, да. Тоа е, да, позната реплика која што доста често ја кажуваше Владе. Да, ликот што го толкува во Тајната книга беше навистина еден дух кој што се трансформира во различни состојби, кој што го прати главниот лик во неговата потрага по Тајната книга, односно јас го играв ликот кој што ја чува, кој што е чувар на тајната на Тајната книга. Самата соработка со Владе на филмот и не само на тој филм, Владе Цветановски беше режисер кој што е дел од моето секојдневие, дел од мојот живот и би рекол најголемиот дел, да не речам се што сум направил во животот, или сум го работел со него, или пак сум го дискутирал со него. Сме си ги прателе заеднички нашите театарски патешествија и сме биле заеднички патници, намерници во реализирањето на нашите патеки. Знаете, кога ќе ме прашате за Владе, некако влегувам во некоја друга сфера, дури заборавам што сте ме прашале, само знам дека тој е човекот со кој го одработив Хамлет, кој што ми донесе многу возбуда, влеговме заедно во, сметам дека тој е Хамлет, дека Владе Цветановски е Хамлет, и заедно влеговме во тоа патешествие или во тоа непознато наречено Хамлет. Еден мој пријател и режисер со кој ја работев последната моја представа, Мартин Кочовски, ме праша какво беше чувството да се одигра Хамлет. Се сеќавам, ова му го зборував во Грција, на некои проби, во некоја планина од другата страна на границата на Македонија, на кај Макчалан. И чувството е како да си во центарот на океанот, во потполна темнина, без чувство за длабоко, високо, ниско, лево, десно, и чувството е како да си некој планктон во таков страв и во такво непознато. Дали се работи во океанот или си некаде таму во соцзвездијата, тоа е истото чувство, но исто така и чувство на перцепција на идејата што треба да се направи и како нештото да се направи. Тие се некои измешани чувства, низ кои што заедно со Владе ги проаѓавме, работејќи го Хамлет, Подземна република, Среќата на ова идеја на Европа, Емигранти, сите се овие Безбог, Тартиф, сите се овие големи дела и всушност најголемите пријателства се воспоставуваат кога заеднички се проаѓаат одредени патеки. Вие сте всушност вториот Хамлет во Македонија. Ова улога е голем товар за секој актер, но дали Георгиј Олевски има некоја улога што би сакал да ја толкува во иднина и што представува негов предизвик во кариерата? А јас бев четвртиот Хамлет. Четвртиот? Првиот беше Ацо Стефановски, 64-та година во Битола. Вториот беше Мето Јовановски, драмски театар, па беше Владе Талевски во Битола повторно. Повторно Љубише Георгиевски режираше. Јас бев четвртиот. Вториот во драмски театар. Вториот во драмски театар, тоа е точно, да, вториот во драмски театар. Да, па има многу улоги кои што сакам да ги играм. Еве дојдов во некое позрело доба, би рекол, каде што некогаш се случува актерите малку да сакаат да направат пауза, да им е малку збуктисано од работата. Но еве мене уште некако како дете ме држи желбата за работа во театар и сметам дека ова време, ова доба кога се преминува втората, кога се влегува во втората половина од векот, некако чувството ми е како сега да е почеток на еден нов дел од животот кој што треба со голема внимателност да се работи, но исто така и со голема снага и со голема желба, бидејќи најголемите улоги во драматургијата се всушност напишани од автори кои влегуваат во ова доба. И најчесто авторите себе си се ставаат во таа главна позиција како го гледаат светот, и најголемите и најубавите ликови се всушност од сега па понатаму. А ги има толку многу што еве се надевам дека и овој дел од мојот живот ќе биде исполнет со прекрасни улоги. Бивте професор на првата дипломирана генерација од Универзитетот за аудиовизуелни уметности Истра. Во 1999 година бивте и уметнички директор на драмата на Македонскиот народен театар. Веќе неколку години сте и председател на управниот одбор и актуелен селектор на драмската програма на интернационалниот фестивал Ухридско лето. Дали сметате дека понекогаш страда вашата професија додека ги вршите овие функции и што представува за вас Ухридско лето? Да, па набројавте доста работи што ги извршувам. Сигурно е дека страда. Бев точно во ЕСРА, изведов една класа и на актери кои што сега се мои колеги во Македонскиот народен театар, па има дел во драмски и кумановски театар, и стреган сме заради нив, се разбира. Кога ги гледам нив се уште, кога ги гледам на сцената и ги пратам како играат, се уште им наоѓам погрешни логични акценти, се уште сум фокусиран на тоа како би требало да, ако погрешат, но за среќа се навистина прекрасни, така што се помалку и помалку грешки можат да се најдат. Но трпи работата, и тоа е една од причините зашто ретерирав од тоа место, бидејќи се фатив во еден момент дека помалку играм. Јас и оваа работа во Охридско лето исто така одзема доста време, но се обидувам некако да нивелирам, да пловам ни сите тие обврски кои што ми ги дадоа или сум си ги доделил на самиот себе си, или пак сум рекол дека можам да ги обавувам. Постои растргнатост, сигурно. Би бил среќен доколку можам да работам само како актер, бидејќи сметам дека тоа е мојата вокација и тука се чувствувам најкомотно, најдобро. Но пак од друга страна, доколку ги немам и обврските во другите институции, како селектор на Охридско лето или раководител, би рекол, на квартет театарот, би се чувствувал несреќно. Така што се обидувам некако да нивелирам. Но Охридско лето тоа беше така последниот дел од прашањето. Охридско лето е дел од мојот живот. Јас, како што напоменавме на почетокот, првата моја представа ја одиграв таму и имам одиграно најголемиот дел од моите представи, сум ги играл токму на Охридско лето. Последниве 10 години го водам драмскиот дел на Охридско лето. И се чувствувам како дел од нештото, некако. И сум доста посветен на сето тоа. Таму има еден прекрасен тим кој што ги реализира програмите кои што ги создавам. И еве, да речеме, последното издание, тоа 55-тото издание на Охридско лето, донесе голема радост со репертуарот или со програмата што беше, и јас обично се обидувам да не играм, да не бидам дел од програмата на Охридско лето, некогаш едноставно така стојат работите. Ова година и играв во една од представите. Тоа е Кирил и Методи, Who Are You, на Јордан Плевнеш во режија на Мартин Кочевски, која што имавме пред еден месец премиера и во Прилеп. И ете, не знам што друго да кажам. За своите акторски устварувања имате добиено многу домашни меѓународни признанија и награди. Ќе споменам неколку: Стерина награда во Стерино Позорје, Гавелина награда за млад актер на Гавалини вечери, специјална награда за инвација во монодрамска форма Монокл фестивал, Златна маска, Ухридско лето, потоа 4 пати наградуван со наградата Војдан Чернодрински, екранова награда, Ристо Шишков и уште многу други актер на Европа и така натаму. Како ги доживувате сите овие награди и колку ви значат тие во вашето творештво? Некако многу дојда, сум ги испозаборавил. Па наградите се убави кога ќе се примат и тоа е тоа. Во истиот момент би требало да се заборават, бидејќи треба да се продолжи со работа. Но ако дојдат, се навистина некако одредена група на луѓе го верифицира вашето работење. Како што реков, имав среќа да играм во представи кои што се фестивалски представи. Фестивалските представи се оние кои што може и интернационалната публика да ги прими со целата нивна силина. Ликови кои што се моќни, вредни. Сум соработувал со навистина прекрасни режисери кои што имаат што да кажат, кои што имаат што да донесат да кажат на овој свет со нивната специфична естетика, како што е Слободан Унковски, Љубиша Георгијевски, Владо Цветановски, го споменавме, Томи Јанежич од Словенија, или пак Саулиус Варнас од Литванија, или Евгени Лазарев од Русија, или пак Боро Драшковиќ од Србија, едноставно, или Елени Боза од Грција, и така натаму и така наваму. Значи, луѓе кои што навистина се многу посветени во својата работа. Темата што ќе одберат е навистина силна и моќна. Имаат желба да имаат кастинг, да имаат луѓе кои што ќе можат да ги реализираат нивните идеи. Ние како актери се обидуваме да ја пронајдеме својата слобода, максимално посветувајќи се на темата која што ни е дадена. Влегуваме во феноменална комуникација со сите соработници и едноставно нештото се случува, наградата најчесто доаѓа. Ако не дојде никому ништо, а одиме понатаму. Но во секој случај важно е да се работат важни представи со силни теми, теми кои што ќе направат промена во срцето на гледачот. Во моментов ја подготвувате Мајсторот и Маргарита, односно сте дел од оваа представа која што ќе се одигра на сцената на Македонскиот народен театар. Последната ваша премиера беше во Прилепски театар. И сега, кои се другите ваши планови и дали може да очекуваме наредна година одбележување на вашиот голем јубилеј, 3 децени уметничка дејност? Па тие ќе се обележат, јас сакал или не сакал, тие си дојдоа. Еве, некако, да, на неколку месеци сум до таа година каде што полнам 30 години од творештво. Сега работам, да, на еден многу интересен проект со Иван Поповски, нашиот македонец. Горди сме на него работи во Москва, во театарот Фоменко, еден од најголемите театри во Москва, и е режисер со големо реноме, со убава репутација. Имав можност да соработувам со него на различни начини. До сега прв пат како актер и режисер, но предходно како продуцент или уметнички директор на Охридско лето, кога направивме премиерна изведба на представата 4 годишни времења Вивалди, која што ја режираше Иван Поповски, имаше светска премиера на Охридско лето, и таа возбуда и таа прекрасна представа нема никогаш да ја забораваме. Се работиме Мајстор и Маргарита, моето омилено дело, еден од најголемите автори во историјата на книжевноста, на литературата, и дело кое што би рекол на секој 6-7 години пак се навраќам да го прочитам. Мајсторите Маргарита навистина е извонредно. Играм еден лик, се вика Азазело, еден од демоните, и еве некако пловам низ таа темнина на Булгаков. Се надевам дека следниот месец ќе биде премиерната изведба. Точно е дека минатиот месец имав премиера на Кирил и Методи Хуарију. Гостин сум прв пат во Прилепски театар, но тој проект навистина е многу интересно создаден, бидејќи е врзан со големи копродукции. Прв пат се изведе како премиера на Охридско лето, на 14 август. Потоа втората изведба беше премиерна изведба на Нета фестивалот во Букурешт, во Националниот театар, тоа беше 2 септември. Потоа на 20 септември се одигра на Експонто, еден голем фестивал во Лјубљана, тоа е трета премиера. Еднаш се изведе во меѓувреме како чествување за наградениот на Ристо Шишков во Струмица, и дури после 4 изведби ние ја имавме премиерната изведба во Прилеп. Навистина еден необичен и уникатен концепт, и сметам дека тој концепт е добар за одредена представа. Го играм таму ликот на Кирил Беломорски, еден лингвист кој што истражува на тема Кирил и Методи и кој што му се случуваат разни нешта. Нагоре, надолу, наваму, натаму. И да, еве сега Мајстор и Маргарита, и потоа се разбира во следната година ќе има доста работа. Во тој јубилеј 30 години од творештво ќе има и работа на нова театарска представа како актер, па и ќе режирам нешто, ќе се снима нешто. Ето. Ве очекува плодна година. Да, па, да, се надевам, да. Ништо необично во однос на другите предходно, но да, ете, повторно работно. Ѓорѓе, ви благодарам за одвоеното време и за тоа што бевте дел од емисијата Арт Клуб. Ви посакувам и понатаму многу успех, многу представи и улоги, и уште многу години да творите на штиците што живот значат. Благодарам многу за поканата и мерек ми е дека сум денес со вас, бидејќи од време на време доаѓам, го посетувам вашето студио и чувствувам дека се уште има потреба студентите, се уште имаат потребата за театар. Вратите на театарот се сегаш отворени и повелете, дојдете, гледате представи, гледате возбуда. Ве благодарам уште еднаш. Драги мои, го слушнавте советот од Ѓорѓи Олевски. Одете во театар, погледнете некоја представа на сцената на Македонскиот народен театар, и во оваа медиумска телевизиска криза подсетете се на култните македонски филмови, погледнете некоја епизода од легендарната Бушава азбука. Арт мислам. Еве благослов нека те следи. А овие неколку полуки во паметењето свој врежи. Мислите чувај си ги во себе. Не спроведувај во дело недоквакана мисла. Бидеј близок во однесувањето, ама никако прост. Пријателите што ги имаш, проверени во доблеста. Прикувај ги за срце со чилишни алки. Но не расте си струпја во дланката. Пратимејќи се со новопечани и недоносени другарчиња. Варди се од кавки. Но ако дојде до нив, содржињето вле на противникот страв. Сослушај секога, ама отворај се на малцина. Чуј ги мислењата на сите, ама судот нека биде твој. Скапо носи се, колку што џибот ти дозволува. Ама не изигрувај монден, богато, некитнесто. Зашто чисто обликата го дава човекот. А во Франција од највисокото друштво имаат наистинчен вкус за ова. Не биди должник, ниту заемодавач. Зашто често со заемот го губиш и пријателот. А заемот го тапи острилото на штедливоста. Ама над се, остани верен на самиот себе. Пошто ќе следи како ноќта што доаѓа по денот. Да не бидеш неискрен кон други луѓе. Збогом, благословов мој се во тебе нека зрее. Хамлет, Вилијам Шекспир. Јас сум Георгиј Олевски, а вие слушате Арт клуб на Студент FM. Тука го означуваме крајот и на ова издание на Арт клуб. Доколку ја пропуштивте премиерната емисија, репризно може да наслушнете повторно денес во 17 часот и 5 минути. Сабота со почеток од 14 часот и недела во 13 часот. За реализацијата на емисијата се погрижија Љупчето Доровски како технички реализатор и Христина Ѓорѓевска во улогата на водител и програмски уредник. Главен и одговорен уредник на Студент FM 929 е Даниела Блажевска. Драги мои, Емил Зола рекол дека уметникот е ништо без дарба, но дарбата е ништо без работа. Почитувајте ги уметниците и нивниот труд и работа и доследно слушање. Живејте уметноста! Уметноста е оружје, богато со иднина. Арт клуб со Христина Ѓорѓевска. Универзитетско радио на Универзитетот Свети Кирил и Методи. Студент FM 92,9. Производство 28 октомври